Почитувани гледачи, добар ден! Добродојавте во третото издание на овој наш подкаст Демократски импулс. Јас сум Трајче Китановски, а вие нормално дека тука и само тука можете и ќе слушнете многу теми што се условно кажано забранети во нашите медиуми за да се говорат, така да затоа, меѓу другото, токму и затоа треба да не гледате нас. Денеска ќе ни биде гостин Јорго Огненовски, председателот на Демократи. Добар ден и ви благодарам што прифативте нашата покана. Добар ден, благодарам што ме поканивте и благодарам бидејќи Демократски импулс како подкаст нов на сцената на Македонија е нешто што дозволува, и тоа го сватив, секој граѓанин во Македонија што живее, што сака да каже, што има нешто добро да каже, да понуди решение на нашите проблеми. Гледам дека кај се добро дојден и благодарам што го организира Токму така, тоа е и нашата првична идеја. Најнапред би сакал да ве запрашам дали политичкиот систем во Македонија е фер кон помалите партии. Дали ги фаворизира големите партии или би го пофалиле, па например можеби? Ме насмеавте. Политичкиот систем во Македонија. Прво, политичкиот систем во Македонија е криминален систем, а поготово зборуваме за фер помеѓу по-малите, вие велите, јас викам по-новите или по-големите наводно партии, тие не се по-големи партии, тие за жал се по-големи во криминал и во злодела што имаат направено овие последни 33 години. Но сакам едно да кажем, не може да биде фер затоа што да почнеме прво од самото финансирање на политичките партии. Политичките партии се финансират на повеќе начини, една од начините покрај донации, чланарини и така натаму, од луѓе и фирми, е од буџетот на Македонија. И тоа е 0,10% од вкупниот буџет. Партиите кои што се на власт секојаш добиваат милионски суми, евра, поточно, а ние добиваме, ако заслужиме малце, бидејќи одиме на избори, негде 40, 50, 60 евра. Кој малце поќе, кој помалце. И сега можете да замислите дали е фер. Второ, со самото одење по избори, ние добиваме уште помалце средства. Пример, последната година, ова година, кога беа изборите парламентарни, ние како партија Демократи добивме од државата 9000 евра да се финансира цела наша кампања, додека некој ќе го јаде месото, коалицијата да помане СДС по 1,5-2 евра и така натаму. Значи нема фер, овде кај нас све е направено, донесени со овие закони, јас ги викам криминални закони, на легален начин во собрание. Си претпоставувам дека знаете дека има кај нас партија што сама се финансира како што велат. Замислете си членовите нивни од плата, процент, не знам дали 30, дали 10-20, не знам, процент давале морал во статутот на партијата било наведено дека мора секој член од плата да издвојува средства. Дали е ова легално? Не знам, не сум правник, не сум погледнал дали е легално или не, само едно знам, дека ние во нашата партија чланарина, ако имате пари, ќе плаќате, ако нема да плаќате. И од друга страна, кога спомна, се разбира партиите кои што се на власт, вработуваат на еден нелегален, ние го викаме криминален начин, своји гласачи, полтрончи на лепачи на плакати, измислуваат секакви видови на функции по јавните, знаеме, по државните институции, и тоа се стотици илјади луѓе кои што се преку 150.000 и повеќе вработени. Тие не само што му бараат најверојатно да од нивните плати да спонзорира поточно да поддржуваат партијата. Во кое својство, на кој начин? Во кое свој, па видите, доволно да му се каже председател и тие главните там да каже мора да одделувате 5-10-15% од платата. Значи председателот и папата што ќе кажат? Па не се разбира, бидејќи тие буквално ги вработиле. И со тоа фактички не само спомнав еднаш, пак ќе кажам, не само што се
политичките партии за време на кампањите и преку годината, измеѓу кампањите, земаат огромна сума на пари во споредба со помлади политички партии, како демократи. Тие фактички преку нивните вработени си ги финансираат, преку нивните плати се разбира, се работи за стотици милиони евра, кои што се земаат, јас тоа го викам плачка на народниот буџет, за да може да си финансираат своите гласачи. Значи, ако ве сватив, фрли рипче, фати крапче, некако така тоа доаѓа, ја ќе те вработам, ти ќе ми враќаш мене пари и се тоа легално, како што треба да биде. Се е можно во Македонија, бидејќи за жал нашата држава не е држава, напротив е криминална држава, а нашата држава составена од криминалци, функционери, политичари кои што 33 години ја ништат и ја тотално уништија, да можам слободно да кажам. Дали чувствувате некоја своевидна, би рекол, медиумска изолација, вие како демократи, не како личност? Дали мислите дека демократи се цензурирани на некој начин во нашите медиуми? И ако е тоа така, зошто е тоа така? Каде го гледате проблемот? Па ние постоиме 6 години како политички субјект. Што значи дека не сте од вчера? Сепак. Да, сепак и учествувавме на избори, на локални, на парламентарни. Кога беше на парламентарни учествувавме 2 пати во сите изборни единици. И исто така и на локалните учествувавме. Значи можам слободно да кажам дека во овие 6 години мене како председател и некои наши членови од партијата може да се 2-3 пати повикани, 4 пати по телевизија, со исклучок што еве имаме некоја шанса да не вика почесто телевизија 24. Ние сме тотално блокирани од овие медиуми, затоа што веројатно имаат наредба од партиите на власт, бидејќи ние ги критикуваме и нудиме решенија, не само критики. Веројатно тоа посебно се истакнува за време на избори. Тоа за време на избори. Дури да платиш не може да. Тоа е точно за време на избори, но и пред избори и секогаш. Затоа што ние имаме повеќе телевизиски куќи, поготово националните телевизиски куќи, политички емисии кај што наводно не се плаќа, можеш да бидеш поканат, тука не е тоа реклама, кога се рекламира сигурно ќе си платиш и така треба да биде. И ние сме блокирани и мене ми е драго што еве излезе еден подкаст квалитетен кој што сака просто кажано да дозволи граѓаните, политичките партии, председателите и нивните членови да дојдат на овој подкаст и ако имаат нешто да кажат, да понудат идеи како да ги решиме овие проблеми. Ви благодариме, но вие во Америка, ако не се лажам, сте живееле 3 децении. Вие сте дипломиран економист. Во Америка сте имале 2 фирми за филм. Така да имате големо искуство околу економијата, би рекол. И знаете како функционира Америка, посебно на тој бизнис план. Како би решиле ситуацијата, економската ситуација во Македонија? Видете, многу едноставно. Ако погледнеме сите развиени држави во светот, имаат една и единствена цел, да имаат врвна економија. Да имаат врвно производство, врвни иновации, врвно образование, врвни научници, иноватори. И тука се финансира од страна на државата и се разбира приватен капитал и целта е да се произведе нешто. Дали е нов производ или е стар производ кој ќе се усоврши. Значи, секогаш, ако во една мојна држава, еве ќе ја спомнам, пример, ќе спомнам Печес да биде, се разбира, Соединетите американски држави, можам да спомнам Германија, Русија, Кина, Јапонија, Јужна Кореја, Австралија, Турција. Значи ги спомнуваме држави каде што тие имаат свое производство, имаат научници, врвни научници и повеќето научни достигнења, дали тоа е во медицината, дали е тоа во индустрија за коли или индустрија за авиони, доаѓа од кај нив. Толку ли е тешко само да се пресликаат успешните модели од овие светски земји?
да се преслика тука кај нас барем нешто слично? Не е воопшто тешко, затоа што ние за жал 33 години до како независна држава на власт доаѓаат луѓе, прво се неспособни, второ немаат визија, трето имаат она што го јас викам чувство да не се работи, да не се изработи позицијата министер на не е битно на што директор или премиер или председател. Важно е да се земи плата, ако може на некој тендер, некој од овие луѓе да украдат некој динар, да го испразнат нашиот народен буџет. Целта му е нивна, но најважно по моје мислење што треба е ние како граѓани, како гласачи треба да мислиме пред да одиме на гласање. Прво треба да дознаеме биографија на тие луѓе што би требало да ги гласаме. Кои се тие луѓе? Каков успех имаат во последните 20-30 години? Ние не можеме да гласаме, нека извинат младите за млади деца 25-30 години и да ги правиме премиери и министри или не знам што, кои што немаат доволно искуство во живото, работно, животно и така натаму. И исто да видиме тие луѓе дали имаат афинитет да работат, вредни, или имаат афинитет да крадат, да лажат. Имавме градоначалник во една од скопските општини, кој лично знам дека луѓе го чека пред врата, а он играше Дота на компјутерот, така да на жалост до некаде би се сложил. Видите, да завршам мислата околу економијата, ние како демократи едно велиме. Значи, пак ќе кажам и секојаш го кажам, во нашата програма имаме зацртано секоја година, наредни 10 години, да се инвестира по 2 милиарди евра во економијата, во капитални проекти, за нас капитални проекти се фабрики, производствени погони, електрани и туризмот се разбира, земјоделството, да се изградат фабрики, мини фабрики, помали фабрики кои што ќе ги преработуваат земјоделските производи и така натаму. Сакате да кажете државата да изгради фабрики? Државата заедно може и во соработка со приватниот капитал, тоа се вика партнерство, значи, и што е многу важно, ако нема кој да вложува во оваа држава, ние не можеме да чекаме луѓе да доаѓаат од странство и да вложуваат и да ни отварат фабрики. Еве зошто ги направивме овие индустријски зони, наводно да привлекуваме капитал, да отварат производствени погони. Дали се доволно индустријските зони? Ма не е тоа, не се доволно, тие се тотално недоволно, видите само една работа. Ако ние се оставиме некој друг од светот да доаѓа, а тие доаѓаат, да ви кажам зашто доаѓа, затоа што тука е поевтина работната снага, мисля дека ќе направат повеќе профит. Но независно, нека доаѓаат, тие се добродојдени, имаме случаи како во Битола има 6-7 илјади вработено во Кромбер и Шубрет и други места, други градови каде што се вработуваат луѓе. Јас немам против да доаѓа странски капитал, но ние треба да сватиме дека нашата држава треба да вложува 2 милиарди евра и со приватниот капитал во партнерство, или ако нема, тогаш ние ќе го правиме тоа. Ние немаме централи за производство на електрична енергија. Зошто, например, како Чебреншуе, ние не инвестираме тој наш да биде, на граѓаните, на народот? Зар треба стално некој приватен капитал да биде инвестиран за нешто да правим? Јас зборувам, не можеме ние да земаме кредити од 500 милиони евра или 5 милиарди евра или милиарда евра и да ги даваме тие пари по општините на неспособни градоначалници и советници. Еве ќе изградат некоја тротоарче како секоја што викам, некоја улица и некоја градинка и ние така ќе одиме напред. Па луѓе, јас како дипломиран економиста и знам зошто Америка, зошто Германија, зошто Кина, зошто Јапонија, зошто Јужна Америка оди напред. Имаат производство. Во сите овие држави, ако погледаш, пример, индустријата за коли, Германија има светски брендови. Јужна Кореја, Америка, Кина се почнува да ваѓа неверојатни производи. Значи, ние не можеме да одиме напред без производство, поточно без инвестирање во економијата. Без економија нема ни да имаме
образование, бидејќи ќе немаме пари да инвестираме, нема да имаме здравство, нема да имаме пензии, нема да имаме ништо. И на крајот нема да креираме нови вработување кои што ќе можат младите и повозрасни стручни кадри да се вработат и да заработуваат по високи плати, поголем стандард. Кај ќе ги вработиме? Како досега, ќе ги вработуваме во државните институции. Па нема веќе место. Не само што нема веќе место, и тие еден ден ќе почнат да ги бркат, а и за нив се чувствувам жалосно и ги жалам, бидејќи тие се едни обични луѓе кои што се вработени за 25-30 илјади, со тие пари не можеш да живееш во Македонија. Нова скапотија, кои што се уценети, мораш да гласаш, мораш да не слушаш, тие, јас, како што кажав, ги жалам тие луѓе. Значи, нас ни треба државата да почне да инвестира во капитални проекти. Така. Кажете ми, како може да се реши проблемот со астрономските цени за недвижности? Што ги потикнува, да кажам, во моментов, значи, цените дојдат до плафон? Тоа е нешто страшна работа. Денеска човек, ретко кој може да си купи стан без кредит. Како вие би го решили овој проблем? Пред да кажам како ние, нашата програма на Демократи, би го решил овој проблем, сакам да кажам причината зошто ние дојдовме до овој проблем. Јас читам, гледам, имам пријатели кои што сакаат да купат стан во Скопје, Битола, Тетово, не е ни битно каде. Так. Становите во Скопје, новите станови отидоа преку 2800 евра по квадрат. Светски цени во сиромашна земја. Точно, светски цени во сиромашна земја. За жал, ова не се случува од повеќе причини, ќе спомнам неколку. Една од причините се општините. Општините и државата, можем да кажам, сега зборувам за општините. Кога одиш да правиш една куќа, еден пример ќе земам од 200.000 евра или 100.000 евра куќа, тие огромна сума на пари ти земаат плюс за комунали. Комунали, што значи комунали? Значи да имаш пристап до канализација, до вода, до електрична енергија, да имаш пристап до пат. Ние секојаш плаќаме пари за струја, секојаш плаќаме за канализација, секојаш плаќаме за се и се што. И кога градиш куќа, општините, бидејќи се сиромашни, немаме економија, немаме фабрики, немаме производство, без производство не може да функционираш. Производство може да биде секако, не само чисти производи да произведуваш коли и авиони и лекови, туку производство е исто, да имаш паметни луѓе, научници, иноватори кои ќе изфрлуваат иновациите и иновации ќе се користат во Македонија и во светот. И со тоа ќе добиваш лиценци, пари и така натаму. Значи имаш некоја вредност. Ние кај нас општините наши живеат од, просто кажано, дерење на граѓанин, на сиромашните граѓани. Многу пати ќе си размислиш, ако сакаш да градиш куќа, одиш, прашуваш колку треба за комунали, огромна сума на пари плаќаш за комунали. Тоа е невидена плачка. Можеме ли да го запреме ова? Можеме се разбира ако дојдат демократи да менаџират со државата и ако дојдат паметни луѓе да менаџират. Бидејќи 33 години како држава постоиме, ние секогаш добиваме на власт од овие криминални структури, неспособни луѓе, криминалци и така натаму. Што мислите вие, еве примерно со градоначалникот во Битола и други градоначалници, 6, 7, 8 години го судија во затвор. Оти краде. Тој не мисли нешто да направи за Битола или воопшто за некои други градоначалници кои што би требало да се прогонуваат, наводно некои се прогонуваат, ама не се уште осудени. Значи, просто кажано, за да можеме, тоа е една од причините зашто ги изголемува цените, исто се однесува за зградите, за становите. Значи, ако сака некој да гради 50 стана или 100 стана, тоа е добро. Ако сака да инвестира свој капитал или да земи кредит од банка, ако може да добие некоја фирма, приватен инвеститор и така натаму, но ако ќе оди таму, астрономски суми на тие градежни дозволи и све што е би требало да ги намалиме комуналиите. Се разбира да ги намалиме, бидејќи тоа е нешто што треба, секој треба да има свој стан или куќа е поможност. Друга работа, зошто? Затоа што тука има неконтролирано зголемување на цените. Ние повеќето од овие материјали ги увезуваме.
Ние немаме фабрики за производство на челик, цевки, примери, ако имаме нешто малце. Ние немаме фабрики масовно да произведува квалитетни тули и така натаму цемент. И имаме, ама не е тоа доволно. И ние сме усмерени на увоз. Цените одат горе, трговците се богатат, ние се осиромашуваме. За ова да се случи, да се намалат цените, јас предлагам и како демократи, ние мораме државата да отвори државна фирма. Може пак да биде партнерство со приватни инвеститори, наши домашни или странски. Да отвори фирма, која фирма ќе биде непрофитабилна, луѓето ќе заработуваат добри пари, ќе вработиме 2, 3, 4 илјади луѓе и ќе градат станови, ќе градат куќи, ќе градат све што е потребно и фабрики и така натаму, и ќе си добиваат плата и сите други неможни бенефици, но нема да остваруваат профит. Тога се креира една конкуренција на приватните инвеститори. Кај нас се зборува дека постои градежна мафија, да, постои, креирано од политичарите, од градоначалниците, советниците и се разбира од власта, бидејќи не можеш да имаш ти, например, јас да сум градоначалник на Скопје, не можеш ти да градиш, биди сигурен, не можеш да ме подкупиш, ако не дозволува законот да градиш. А кај нас што се случува? Многу инспектори градежни, да речеме, или доволно, се занимаваат со криминални работи. Што значи? Секој ќе дојде, ако си инспектор, ќе те фрли 10, 20, 50 евра, ти ги замижуваш очите и зградата се гради. Така. Тоа е кај нас најголем проблем, што постои голема корупција и не се трудат градоначалниците и властите да спречат овој корумпиран процес што се одвива во нашата држава, а како што кажав пред ова, дека ние мора пак да имаме фабрики за производство на овие градежни материјали, да ни се намалат цените. Не можеме скоро све да увезуваме. Страмота, врати увезуваме. Чекани увезуваме. Не знам што не увезуваме. Добро, но колички увезуваме. Доколку немаме веќе фабрики такви, зарем не мислите дека може да се пренасочиме кон земјоделството? Таму барем имаме 365 денови сонце и Македонија е многу плодна земја, така да мислам дека можеме тука многу да профитираме, ако се согласувате. Видете, земјоделието е основна гранка држава што не произведува храна, тешко нив. Или сточарство. И воопшто земјоделие, се извинувам, се подразбира дека ние земјоделието мора да го направиме светско земјоделство, да произведуваме врвна храна, да не биде затруена со пестициди, со 300 глупости. Мораме да му помогнеме на земјоделците, мораме да формираме земјоделски задруги кои што ќе ги финансира државата. Во овие земјоделски повеќе низ Македонија задруги да има на располагање најсовремена технологија. Бидејќи денес повеќе земјоделци не се богати и не може да купат најсовремена технологија како трактори, комбајни и така натаму, и да може да ги користат овие бесплатно. И тука пак ќе се креира, тие се како фирми, задруги што викам, пак ќе креираме вработување, ќе имаме механичари за одржување, шофери и така натаму. Порано има овакви задруги, ако не се лажам, во Гевгелија, во Кавадарци, ако не се лажам. Имаше во времето на поранешна Југославија, имаше, се разбира. Јас ово го кажувам од причина што ние на место денес да даваме субвенции во земјоделието, што мислиме тотално погрешно, и некои субвенции нормално се даваат на неправи земјоделци, и тука нешто постои некој криминал и луѓето што се одговорни за давање на овие субвенции тие одлучуваат одредена група, Министерството за земјоделие, не е ни битно кој одлучува, и добиваат одредена група на луѓе, но сите тие не заслужуваат да добиваат субвенции и субвенциите сами од себе не се доволни. Ако ти на литар млеко му даваш 5-6 денари, а млекото му го откупуваш за
никакви пари или воопшто пченицата и така натаму, не може да ги спаси земјоделците. Ние затоа викам овие задруги треба да постојат и како демократи предлагаме кога зборуваме за земјоделието две најважни работи. Државата додека го зајакни земјоделството за наредни 5, 10, 15 години до 20 да гарантира откуп на производите и цена. Каде што земјоделците ќе работат со профит. Не да ги чуваш, зборувам прави земјоделци, не некој што има четврт или пола хектар земја и да се рачуна, тој не е земјоделец. Тој е нешто што може малце на пазар да прода или за себе да си одгледува. Зборуваме луѓе што имаат поголем број на крави, на овци и така натаму. Луѓе кои што имаат поголема површина на земја и што произведуваат повеќе и повеќе, да кажеме, земјоделски производи. Значи, тоа ќе го, наместо што реков на почетокот тие субвенции, да не постојат, бидејќи тука постои криминал и не е доволно, кој ќе му гарантираш на секој земјоделец откуп и цена, која цена ќе биде фер во годината, во таа година, тогаш автоматски ти ќе го спаси земјоделството и, секојаш велам, минимум негде 40 до 50 мини фабрики за производство нови земјоделски производи, сточарски производи, и живинарски и така натаму. Значи, наместо субвенции, вие предлагате да има загарантиран откуп и цена и тоа е тоа. Тоа е најважно. Тоа е која знаете, вие замислите имате 100 хектари или 30 хектари и произведувате зелка, дека ќе ви се откупи, а не како денес и во последните 20-30 години да скапува и да не можеш да продаш и да ти доаѓаат предкупци, кои што се тешки, ајде да не речем криминалци, ама тешки манипуланти и преваранти, ќе ти го купат грозјето за 10-15 денари и ќе го продаваат на пазар за 50-80. На жалост, тие добиваат најмногу. Па трговијата изгледа најпоќе се исплати, ама тоа не смееме, бидејќи без производство, како што кажав, значи дали ќе произведуваме коли, ќе произведуваме точаци, дечка храна или ќе произведуваме вино и салами и така натаму преработени производи од месо и месни производи, не е битно. Битно е ние мора ова да го направиме за земјоделците, за гарантиран откуп и за гарантирана цена секоја година, така да му помогнеме и да имаме еден ден ефтини производи прехранбени, а се друго што ќе остане можеме да го извезуваме. Малку би сакал да поразговараме околу партиите. Дали мислите дека во Македонија треба се уште да постојат национално-етнички партии и која е штетата од овие здруженија, како што ги нарекувате вие? Јас ги викувам овие криминални партии, криминални здруженија, да, злосторнички здруженија, но независно од тоа како јас ги нарекувам, таа е вистината. Најголема штета се направи што во Македонија се дозволи да имаме партии по националност. Ние во Македонија треба да имаме партии на Македонија. Значи секој граѓанин да може да учествува, да не биде она македонска партија, албанска партија, турска, влашка, ромска. Знаете, ако почнам да ви кажувам колку има македонски партии, преку 3-40 македонски партии во Македонија, ромски преку 7, 8, 9, 10, турски, влашки партии, српски партии, што не, уште монголски немаме, ама да имавме некој монголец кој што живее во Македонија, верувате, доволно, 5 души веројатно, што викам јас и да соберат 1000 потписи и ќе формираат партија. Тоа е најголемо зло и затоа ние патиме. Знаете, кога имате партии по националност, кои што, например, да можем слободно да кажам, македонските партии заигруваат и велат ние сме за Македонија, спомнуваат Македонија одустанеава од Република Македонија, се борат за против промена на името, се борат за 16-то крако знаме, ако е променето 1995-та, знамето во поново знаме за Македонија и така натаму. Тоа се лажни македонски патриоти, како и лажни албански патриоти и турски, не знам, српски и влашки и ромски. Зошто тоа го викам? Затоа што ние не треба да се бориме само за нашиот етникум. Јас ако сум македонец, само за македонците да се борам. Да му биде добро.
Кога слушам албанските партии, ние ги представуваме албанците. Не бе, луѓе, вие треба да представувате сите граѓани на Македонија. Ова држава мора да биде како држава што е во Америка, Германија, Австралија и други држави во светот кај што има по 50 по 100 различни нации. Одете во Америка и ќе видите како е таму. Одите во Турција и ќе видите. Нема партии по националност, само на Балкано. Го измислија тоа. Балкано е проклетие на свој некој начин. Јас го сакам Балкано, роден сум, јас сум македонец, чист македонец, роден во Битола. И сум живеал и во странство многу години и така натаму и затоа дојден сум тука да помогнам, да направиме нешто што ќе биде добро за сите граѓани, независно вера, нација, религија. И затоа пак ќе речам, најголемо зло и ова што се случува сега и што ни се случува последните 20-30 години, раздор помеѓу граѓаните на Македонија е последица на овие политички партии кои што се формирани по националност, за да можат со некој нивен лажен, во наводници, патриотизам, да ги манипулираат и лажат гласачите да гласат еве, ние македонците се бориме за вас, горда Македонија, не знам каква Македонија, одустане, ама не ја вадат Македонија, од тепа е открадење Македонија. Го тепа е открадење народо. Ни ги претворија болниците во мртовечници. Економијата е уништија, образованието уништено, животната средина е уништена, дишиме Скопје и каде и да било, отровен воздух, па сега вие кажете ми за кој партии зборуваме. И ние демократи порано и сега предлагаме и понатаму ќе предлагаме и кога еден ден ќе бидеме во собрание да се укинат овие партии по националност. Тоа е најголемо зло што Македонија го има измислено. Дури јас сега сам се запрашувам дали ова меѓу другото беше одговорот и на моето идно прашање, а тоа е, и сакам да ве запрашам, денови беше ден на албанското знаме. Вие дури имавте и видео обраќање кон македонската јавност. Дали проблемот лежи во ова што го спомнавте сега за палење, за кинење на македонското знаме, за такви гнасоти би ги нарекол? Каде го гледате проблемот и и што мислите како вие би го решиле овој проблем? Видете, проблем лежи прво како што спомнавме за политичките партии, се поделија партии по националност и секој од овие национални партии наводно ги штити, ги брани, поточно кажано, нивните сограѓани. Тоа значи македонци, албанци, турци, власи. Број еден. И второ, најголем проблем го гледам што ние во градинките, училиштата, гимназите, основните училишта, по факултетите се делиме. Еве еден пример, кажувам, бидејќи сум живеел во Америка и Америка сметам една од најголеми владе во Америка, на најголема демократија и се разбира тоа допринесува да биде врвна држава во поглед на економија и се друго. Таму нема средни училишта, основни училишта, градинки, факултети поделено по националност. Ние тука имаме македонски факултети, албански факултети, не знам какви не факултети, па сега сите ќе почнат да барат факултети. И турци, и роми. Јас сум роден во Битола. Каде ќе биде крајот? Крајот ќе ни биде, ќе се уништиме самите Македонија и самите себе. Али нема тоа да дозволиме. Пред се како луѓе, како демократи, и затоа ние формиравме оваа политичка партија, да се бориме, да направиме подобра држава и да ја спасиме Македонија. Значи, јас сум роден во Битола, се сеќавам, повеќе од 60 години во Битола постои турско училиште. Тоа не знам како после, може 80-100 години. Турско училиште. И таму само турци одат да учат. Сега се спомеше, сега има албанци, македонци, ама паралелките си остануваат исти. Паралелки во македонско училиште, наводно македонско училиште,
А сите се македонски училишта. И во Албанија тето албанскиот факултет е македонски факултет, ама ние го велим албански. И автоматски се поделивме. Таму одат 99% да речем албанци, вамо по нашите факултети одат македонци и други нации се разбира. И значи ние се поделивме со албанците. И на таа основа не можеме ние да одиме напред. Зато треба нашите паралелки, нашите училишта, нашите факултети да бидат факултети на Македонија. И слушам, наводно, сега вреди и други некои албански политичари и партии, турка да има албанска академија за науките, на науките и така натаму. Сега ние сме Македонија како држава, се викаме Македонија. Значи имаме академија. И таму може секој што заслужува да учествува. Не е битно која вера, националност си. Значи, ние сме против тоа и не треба да се дозволи, бидејќи во Македонија треба да постои една академија. Не постои држава во светот кај што има 5 академии. Одете во Америка, одете во Русија, одете во Кина, одете во Јапонија, одете во Африка, во која сакате држава, Турција, во Албанија одете. И да видите дали таму има академија, албанска академија, француска академија, бидејќи има французи, македонски, не знам што. Значи, ние, ова го зборувам, не дека сум против нештото, туку сум против ова што го кажувам. Не можеме вака да се делиме. Ние ако се делиме понатаму, ако не се дружиме, ако не учиме заедно, ако не соработуваме заедно, не само да соработуваме како нашите политичари албански, македонски, турски, влачки и што не знам, ромски, соработуваат во криминал. Кога се работи за нив, тие се единствени, но кога ќе дојде до вас, зато се делиме и ова мора да го запреме и мора, како што кажа, војнена да се движиме. За 30, 40 и 50 години јас не гледам како би изумрел македонскиот јазик. Заради тоа што нашите деца мислам дека не би имало како да се, они ќе се разберат на англиски, ама македонскиот јазик ќе го нема. На тој начин ќе ни го снема и јазикот. Види, нема никош да ни го снема јазикот. Јас бев во Тетово, еден пример да кажам. Ако не се говори? Не. Ние македонците ќе си го зборуваме. И другите националности, малцинства што живеат во Македонија, треба да го зборуваат македонскиот јазик и треба да ја обавезат. И јас дури велам, бидејќи денес се зборува за два национални јазици во Македонија, јас немам против албанскиот јазик или кој било јазик. Значи немам против некој да го зборува, но како ние ќе имам против кога во институциите или во собрание, гледате кога зборуваат албанците, македонците и повеќето, бидејќи 80% скоро не знаат да зборуваат албански, ставаат слушалки. Значи имавме министер кој зборува на англиски. Независно, значи точно што го кажа, јас велам дека како во Америка и во другите парламенти треба да се зборува на еден национален јазик, како што беше порано во Југославија, повеќе републики и се зборуваше српско-хрватски, тој беше како државен. Значи македонскиот треба да биде државен јазик, кој ќе се употребува по институциите, а нема и не велам да му се забрани на албанците да зборуваат албански ако влезат во некоја институција и таму има албанец кој што е вработен и може да се зборуваат на албански. Но вака, ние ако продолжиме, како случај бев еден ден во Тетово, легувам во еден ресторан, нешто требаше да касниме на брзина, и дете од 14-15 години, симпатично албанче доаѓа и ни зборува на албански. Јас викам, извини, не знаеме ни албански, и почнува нешто, го прашувам, јас се сетив дека не знае детето македонски, го прашувам англиски, зборуваш? Да, зборува одлично. Ја викам, ќе го викнеш газдата. Дојде газдата, викам, се извинувам, не сакам сега англиски да зборувам, но што е, вика тој, извини, детето не знае, родено е тука во Тетово, не знае македонски. Родителите ли се виновни? Не викам дека родители, системот е виновен, бидејќи ние се поделивме. Ние сме поделена нација, поточно кажано држава.
Вистината е дека одредена група на албанци, честни албанци, честни македонци, сакаат да живееме заедно, сакаат да творат и да најдеме начин како да живееме во братство, единство и да одиме напред, да имаме нешто да напредуваме, да имаме високи плати, да не ни бегаат децата. Нас, што овој проблем ни произлегуваат политичарите. Креираат проблеми и некои од овие политичари, можам слободно да кажам, албански политичари, и се тешки редентисти, како Касами, градоначалник од Тетово, тој покажува каде има секојаш прилика албански знамења, картата на голема Албанија, го нема македонското знаме и други политичари, а живеат во Македонија и земаат плата од Македонија. Значи, некој ако не му се допаѓа Македонија, слободно може да си замени. А од друга страна, не е поентата да замине, поентата како ние да почнеме да живееме со обичниот граѓанин албанец или македонец или турчин и како еднаш за секојаш да ги спречиме овие националисти, дали се македонски политичари или албански или турски или влашки, да ги спречиме да тргнеме од политичката сцена. А тоа можеме да го направиме ако граѓаните слушаат ние што зборуваме, се движиме низ Македонија и ја дознаат вистината зошто ова ни се случува. Што сакаме? Сакаме да живееме заедно, да имаме држава Македонија, бидејќи ова држава на сите граѓани, независно што си по националност. Ви пречи ли кога спортисти што не се македонци не ја пеат македонската химна? Видете. Дали тие играат за националниот дрес или впрочем за себе? Кога играат за Македонија, треба секој да ја пее македонската химна, бидејќи химната македонска е за химна на сите граѓани на Македонија. Значи, ние не можеме да имаме 10 химни, како некој што сака да имаме ваква химна, таква. Значи, ми пречи сигурно дека ми пречи. Химната е света работа. Знамето е света работа. Ми пречи ова што одредена група на луѓе го гореа македонското знаме. Исто така ми пречи што некоја група на луѓе го горе и албанското знаме. Значи, јас сум против и како демократ и како човек да дозволиме некој да гори некое знаме. Не е битно од која држава. Знамето е света работа. Ние фактички, јас сум против национализам, тежок национализам, иредентизам и сум против секој што се бори против Македонија и против овие граѓани, независно од вера и на религија. Господин Јорго, дали полицијата на денот на албанското знаме си ја заврши работата како што треба или им излегува конците од рака? Ние заврши ништо. Дали тоа што гледавме дека пред нивните очи се палеа знамења, се правеа разноразни глупости, они не реагираа. За потоа, после неколку денови да почнат тапсење и такви работи. Видете, полицијата не ја заврши работата со тоа што не направи превентива да го спречи. Денес имаме некоја специјално одделение кој што преслушкува граѓани, и мене, тебе и не знам, може и секој од нас да не преслушкува ако сакаат. Ова беше организирано, добро организирано од поголема група на луѓе, лесно е да се фати. Кога еден човек врши криминал, тоа е многу потешко. Не можеш ни да го слушаш, ништо ќе оди, ќе го изврши, ако нема сведоци, не можеш ни да го најдеш скоро. Ни соопшти дека знаеле они што ќе се случи. Знаеле, тогаш уште повеќе и затоа јас ја користам приликата министерот за внатрешни работи Панче и заменик министерот да си дајат оставка, бидејќи тие се неспособни да ја водат полицијата, поточно Министерството за внатрешни работи, и требаше ова да се спречи, да не дојде до ова, бидејќи се креира револт кога одредена, а ние како македонци, јас сум македонец и воопшто граѓаните, македонски граѓани беа револтирани што се палеше македонското знаме и кинеше и се газеше со кола и така натаму. И после се појава одредена група на македонци кои што го пале албанското знаме. Затоа викам, јас сум против како човек и демократ да се пали какво и да било знаме. И полицијата воопшто дозволи ова да се случи
Не знам зошто дозволе да се случи, но веројатно, како што кажав, министерот е неспособен и да си даде оставка со неговиот заменик министер, бидејќи двата за ништо не ги бива и се разбери други кои што се одговорни. Би сакал да ве запрашам околу изборните единици. Дали сметате дека Македонија треба да биде една изборна единица и зошто? Македонија не само што треба да биде една изборна единица, туку ние треба тотално да го промениме криминалниот изборен закон. Ајде да почнеме со една изборна единица. Зошто? Затоа што ние во Македонија сега имаме 6 изборни единици. И вие може да добиете 30, 20, 40 илјади гласови, а да немате еден пратеник да ви се поделени во овие 6 изборни единици, а да кажеме просек по секоја изборна единица да е потребно да имате 7.000 гласа минимум. Така и повеќе. Значи тоа е катастрофа број 1 и број 2 пак ја делиме Македонија. Зошто ја делиме Македонија? Ова е направено од политичарите, од одредена група на политичари и политички партии, национални политички партии, за да си имаат своји бенефици, за полесно да можат да манипулираат, бидејќи 6 изборни единици. Македонија е мала држава територијално, така? Да. Не е Русија, Америка и Кина. Луѓе тие се огромни држави. Порано сме биле големи. И таму има една изборна единица. Не можете да замислите пола свет скоро е Русија или Америка и така натаму. И јас велам дека една изборна единица за да може кога одиме на гласање, независно дали некој гласа во Гевгелија или во Тетово, Гостивар или Куманово, тој глас да си се брои за таа партија и тие учесници што учествуваат на избори. Впрочем, помалите партии повеќе добиваат со една изборна единица и е поферс, така, ако ве сватив. Па се разбира дека е ради тоа и од овие поголеми криминални партии, јас ќе ги викам, тие на еден легален начин си во собрание си седна и си донесоа закон, изборен законник кој што е криминален. Го легализира. Сега да додам нешто за да биде малце појасно. Значи, покрај една изборна единица ние мора да имаме отворени листи. Отворени листи за некој што не знае е многу едноставно. Не се гласа повеќе за партии, кога имаш отворени листи, одиш го бараш човек кој го заокружуваш. Пример, Јорго Огненовски, и знаат луѓето дека е чесен, добар, знаат луѓето дека има огромно искуство, дека може добро да направи професионалец и тој ќе работи ако го избират, како еве зборувам за мене или за друга личност, ќе работи за сите граѓани, нема да работи по некоја си наводна националност, што е лажно, бидејќи овие национални политички партии се докажа и покажа дека се криминални и дека тие не работат ни за македонците, албанците, турците, ромите и бошјаците. Не, тие си работат само за себе. Второ, покрај една изборна единица да имаме отворени листи. Многу е важно, значи многу важно подеднакво треба да се распоредат финансите за сите учесници на изборите, бидејќи изборите кога се почнува со нови избори се почнува нула, никој нема предност. Тие викат ние добиваме милиони бидејќи имаме пратеници. Не, вие имавте. Сега немате, сега почуваме од нула. Тоа е исто како некој што е олимписки победник или светски победник да добие предност огромна и пак да стане светски победник. Значи секој почнува од нула. Јусин Болт да стартува 30 метри пред сите и не, уште полошо од 90. Само 10 метра да истрче и ќе биде 100 години олимписки победник и на старост, но друга работа што е многу важна, што луѓето треба да го знаат. Треба да се спречат криминалните избори. Нас не ни се потребни нефер, недемократски избори, кои што се спроведувани од криминалци и политичари и се разбира кога тие ги спроведуваат и победуваат што добиваме на власт криминалци. Значи нас тоа не ни треба. На Македонија му треба поштени, честни граѓани кои што ќе почнат да се занимаваат со политика и ќе му помогнат нова држава и новај народ. Значи, тоа треба, најважно по моје мислење од овие сите точки е да се спречат криминалните избори и тоа може да се постигне кога на секое избирачко место во Македонија ќе се постави камера над кутијата горе
и ќе снима почетокот како луѓето ставаат ливчина, нема да ги снима луѓето, нема потреба лицето и така натаму. И кога ќе се отвори кутијата, ќе се бројат, ќе се покажуваат пред камерата и во секунда ќе се знае кој колку гласови има во сите избирачки места. Бидејќи постои таква технологија, не можеш да украдеш ништо. Кој ќе го отвориш ливчето, ќе го покажеш, го ставаш после на друга страна, камерата све се гледа, може да се провери ако има нерегуларности и еднаш за секогаш да имаме фер и демократски избори како што заслужуваме, а не да дозволуваме 33 години криминалци да ги подкупуваат граѓаните, запашуваат граѓаните, а да не зборувам вработените од преку 150.000 во јавните и установи, каде што се вработени и се уценети секојдневно да трчат за партии и да ги трошат нашите пари, за да пак тие криминални партии дојдат на власт. Што мислите, дали партиите треба да коалицираат, околу коалицирањето сака да ја запрашам, пред избори или по изборните резултати? Заради тоа што знаеме сите дека денеска имаме многу идеолошко спротивни коалиции, само кога да се земе место. Што мислите вие околу се ова? Па најдобро би било да ние во Македонија да нема коалицирање. Пример, погледнете СДС, ДПМН, шо прави се фалат пред избори, имаме 25, имаме 30, имаме 19 партии во коалиција и со тоа покажуваат сила. А нормално, од повеќе овие партии се партал партии, ја шо ги викам, и да не речам сите, бидејќи нема еден чесен човек во нив, кој што, почнувајќи од председателот и таму таа структура, наводно сите изигруваат честни додека седнат на фотелја. Кој ќе седнат на фотелја, гледате самите, искуството кажува во 33 години, ја исплачкаја, уништија Македонија и резултатите се што? Како врвно образование немаме, врвно здравство немаме, врвна економија немаме. Младите останаја тука, имаме светски научици кои што допринесуваат за светот тука. Не, треба да заминат во странство нашите интелигентни млади луѓе за да бидат светски научици и така да... Образование спомнавте, ние до вчера немавме книги, а не па да е тоа светско. Нажалост, дојде време денеска да се радуваме што нашите ученици почнале да учат од учебници. Неколку години нема. Зборам за македонците. Албанците има. Зборам во нашата држава, Република Македонија. Видите една работа. Образованието е уништено. Кој да дојде на власт експерименти прави. Значи се знае во светот во кој држави има светско образование, бидејќи во која држава се ваѓаат најдобри ученици. Значи треба само да се копира и да се прилагоди на наши услови. Така да ние немаме образование, ние имаме во Македонија образование каде што е инфицирано со тежок криминал, се купуваат дипломи, се продаваат дипломи, одредени професори и нивни соработници се богатат, за да ние имаме лекари, економисти, правници и што не друго, со купени дипломи и не дај Боже да одиш на болница, што ми вика една професорка од медицински факултет, вика кој ќе одам во пензија, да ти е страв, вика нема можда да ме познаваат кој ќе ме лечи. Па реков ќе се одиш во приватните болници, таму има подобри лекари. Значи ние сме ужас. И затоа велам дека многу треба да пазиме кого поддржуваме, во која партија стануваме членови, кои политичари поддржуваме. Околу партиските ветување малку за време на избори. До кога, дали на крајот од денот ние ќе доживееме ден да не слушаме од двете најголеми партии поединци да излегуваат на митинг и да велат ти го украде тоа, тој да му врати ти го украде тоа. Никој не негира дека украл, него само со такви би кажал прости навреди кој што украл и ние народот фактички гледаме кој што украл и уште гласаме. Има ли ден да излезе на митинг и да каже програмата ми е таја? Јас се залагам за тоа. Не што украл ВМРО, што украл значи да си се гледа себе си и да си ја каже буквално сопствената програма, а не да напаѓа други. Ќе го доживееме ли ние ово? Ќе го доживееме и го живееме, само треба да се посвети внимание што демократи зборуваат. Вако,
ние секогаш гледаме да критикуваме, да кажеме зошто е ваква ситуацијата и после да понудиме решение. Не вам за вас, така е, вие ме сватите, сакам да кажам за поголемите партии само се обвинуваат, но ништо не прават. Па видете, тие ништо нема добро направено за Македонија, единствено што му останува да се обвинуваат кој поќе украл. Тоа ни кажува дека да, тие крадат, бидејќи се обвинуваат нон-стоп, понекош некого е тужен на суд и ќе се земи некој динар од тоа кој ќе добие во зависност ако судијата, бидејќи судството ни е криминализирано и корумпирано и ќе го добие случај. За жал, видете, кога една партија била 15-20 години на власт и направила огромна штета, нема што да кажува. Тие имаат напишано наводно добри програми, напишано од некого, но испомнуваат, понекогаш се разбира за нивните програми, но кога доаѓа до обвинувањето, вие укравте, вие криминалци, вие ова, тие мора тоа да го кажуваат, бидејќи го сметаат како најефективно средство да добијат гласачи, да добијат нови членови. Еве, гледа што каже. Гледате кај нас паѓаат на одредена група луѓе или партии, кажал овај ќе ве бесам на канделабри, не знам вие ова, во собрание што ни се случуваше сега, како... Ја ми за тоа прашање. Како, така. па да. За собрание. Да, и тоа беше ужасно, мислам. Видите, кога некој ќе те навреди, а ти си во собрание, не треба да му вратиш. Ако Кој е пострашно, мајки таму се спомнува, се кршеа претходно монитори, дали некој ги плати, дали тие пари впрочем од нашите джебови ќе се земат, зашто некој друг кршеа таму. Ма не е битно дали некој ќе плати, знаете што е најбитно? Гесто. Гесто дека ти си во собрание таму да се бориш со факти, да понудиш решение и да се бориш да се донесат закони или да се спроведуваат. Ти си во собрание да повикаш граѓанино, народот, да ги повикаш и другите политички субјекти кои што мислат како тебе и се разбира некој од овие кои се, ако се и честни, да соработуваш со нив и ова зло да го тргнеш една за секојаш од тој парламент. А не таму кој повеќе ќе те навради со некој, хајде да не речем манијачки, ама тоа е така, со најпоградни зборови, што мислам тоа доаѓа се разбира од луѓе кои што се имаат своји психички проблеми, бидејќи Професори. Професори, па сега замислете на професорот ќе му дајте дете ваше да учи и тој ќе биде утре другиен правник. Како во Македонија би се подобрил законот и уставот? Како демократи би го решиле се во ова? Дали мислите на крајот од денот дека е потребно да се промени нашиот устав? И во кој прес би одело тоа ако се промени? Види, како демократи, ние не сме експерти и не мислиме дека ние треба да го промениме уставот, бидејќи во Америка, Енглеска и други држави уставите не се променети 150-200 години. Значи, уставот не треба да се отвори, затвори, менувај го. Прво, најголема грешка ако има проблеми со уставот во времето кога станавме независна држава 1991, значи ако имаме проблеми со уставот, тоа значи дека е направен на погрешен начин. Ние сега зборуваме треба да се отвори уставот за бугарите, па да се вметат бугарите, па Пандорова кутија, па политичарите албанци кажуваат сега тамаме место и да се вметни, да се бриши 20% и да се направи нашиот јазик званично како втор национален и демек ние со македонскиот да бидат исто. Секој си гледа своето. Секој си го гледа своето, видите, за да може пак ќе кажам, албанскиот јазик да биде на исто ниво од македонскиот. Значи, кога скоро 80% не зборуваат албански, не можат да го разберат албанскиот јазик, тоа не може да биде. И не треба да биде, немам јас против ништо, но ова го кажувам за овие редентисти, националисти албанци. И кога албанците ќе бидат 50% во Македонија, 50% ќе зборуваат, тогаш е друга приказна. Значи, не може некој со 20, 22, 3, 5% да сака да биде нисто ниво со македонскиот јазик, а второ што е поголем проблем, еве и да се даде тоа, што е поголем проблем, како ќе се разбереме луѓе.
Ви кажав, примерно, со тетово со детето не служи, не знае македонски зборува, одлично англиски зборува, албански, постои една нетрпеливост, бидејќи некои родителите или не е битно кој, или околината, национализмо го прави за да во своја држава, роден во Македонија, да не учи македонски. Како може, ова е Македонија? Ова не да јас разбирам да си во Албанија, да си роден таму, зборувај, се разбира албански, не мораш ни еден друг јазик да зборуваш. Во Македонија мора секој да зборува македонски, а ако не сака, не мора. Не мора. Но не може да бара нешто што не заслужува. А тоа е да бараме, демек ние кој како сака во овие институции ќе се зборува на свој јазик. И не ќе можеме да се разбериме еден ден, ќе се испотепаме. Шпанско село. А не сакам до тоа да дојде и ќе се бориме да не дојде. Значи има добри македонци, добри албанци, турци, влаци, кои што заеднички ќе се бориме и ги повикуваме, користам приликата, да ни се придружат во демократи и да не подпаѓаат под влијание нови редентисти, поготово политичари, независно дали се македонци, албанци, турци, власи, роми и така натаму. Дали демократи имаат лек и знаат како да вратат вербата кај народот во судството? Знаејќи дека сега вербата е само 2%. Народот му верува на судот 2%. Судството. Звучи нереално, ама вистината е наш поранешен председател велеше шашево, ама функционира. Шашево, ама функционира на криминален начин. Видете, во судството за жал има супер суди, честни суди и јас ги поштувам. Повеќето се честни. Но има таа една мала група која што се занимава со тешки криминали, со корупција и така натаму. И најжалосно во судството кога треба да осудиш некој кој што е во право, а ти го правиш крив. Мислите ради таа мала група 2% е само... Па видете, не велам дека е 2, можда и повеќе. Сега проценто никој не го знае, но го знам едното, дека единствено реформа може во судството да се направи, како во одредени држави што се направи, да се отсечи од нула, поточно, да се почне, да се распушти не само судски особен. Значи, Македонија, буквално да се распуштат сите суди и во период од 90 дена да се изберат нови честни суди. И се разбира суди кои што и сега се суди може да бидат избрани, и сите суди кои што се занимаваат со корупција, со криминал, да бидат посебно осудувани. За нив да има посебен закон. Како што треба да има посебен закон за политичарите, функционерите, криминалци. Треба да има закон, суров закон. Не може некој да зема мито и ти да правиш погодба условно да го судуваш, како што беше пример со еден судија и јавен обвинител. Ова е чудо невино. Ние како демократи би ги отстраниле сите суди, сите јавни обвинители, нов конкурс, тоа се прави во собрание. Да се распушти судството. Се да се распушти од корен. И во собрание имаш 120 пратеници да се договориш, да гласаат минимум 80 и да исчистиш. И да почнеш од нула и да донесеш закони. Каде што минимална казна за судија, јавен обвинител, кој што ќе се занимава со мито, корупција и криминал, да биде 10, 15, 20 години затвор, до доживотно. Тогаш ќе имаме ние судство. Така. Денови сакам да запрашам да позборуваме околу студентите и студентските домови. Нормално дека не можам кривицата моментално да ја препишам на сегашната наша власт, заради тоа што се вика вчера дојдоа. Уназад 30 години е тоа така. Моментално имаме, мислам дека затворено 2 студентски домови. Се реновираат и се уште се реновираат и тоа трае и трае. Знам дека 30 денари моментално им е покачено за храна, ако не се лажам. Моментално дури на греф им ги става и автобусите, дека не баре ЈСП ќе пропадне само заради што студентите не плаќаат. Што мислите вие околу студентските домови и животот на нашите студенти? Студентите се оставени на милост и немилост во Македонија. Зборувам за сите студенти, поготово за сиромашните и студенти кои што сакаат да учат, што имаат висок просек, и воопшто студентите. Кузман 3 години се реновира. Значи во центарно на градот, капацитет, не знам точно колку соби има, колку студенти, но прилично е голем.
долу во автокоманда и таму нешто се реновира, се прави. Студентскиот дом во кисела вода е катастрофа, глувци има по собите, Пелагонија. Да. нема топла вода. Студентите се борат да му се покачи хранарината, дали е 30, 50, 70 денари, не е битно. Тоа е мизерија. Не од страна на студентите се разбира, мизерија од страна на државата, да студентите ги молат за хранарина. Јас велам, ние како демократи предлагаме пред се за сите студенти да има бесплатен превоз, за сите студенти низ Македонија. Ќе пропадне ЈСБ. Нема да пропадне, бидејќи државата наместо политичарите да ги крадат и да вработуваат стотици илјади вработени во јавните администрации, ќе ги намалат драстично и нема да крадат, ќе дојдат чести политичари, се разбира, со помош на граѓаните, ние кога гласаме за нив, а не пак да ни доаѓаат исти партии и само се менуваат одредена група на луѓе. Сега е Мицковски, беше Груевски, па пред тоа Бранко, па дојде Заев, па сега не знам кој. Глупости не виден. Тие И се се велат, криминални јас не партии. сум крив, ти си крив. Кога некој ќе каже јас сум крив, се извинам, си одам, еве дај да одговарам што треба. Тоа не е битно која ќе каже и ќе каже, некој има и кажано, но најбитно е за студентите дека ние бараме за студентите како демократи да имаат високи стипендии. Што значи тоа? Наврвни студенти, сиромашни студенти кои што стварно се нешто најдобро што го викам јас за Македонија, од нив ќе излезат научици, иноватори и ќе го движат ова општество, економијата и све друго. Нив треба да му се даваат големи стипендии. Минимална стипендија за студент, за да може да функционира, треба да биде 30.000 денари. А не 5.000, 7.000, 12.000, 9.000. Бесплатна храна да се дава, значи, 2 оброци во денот и да се обезбеди за сите студенти, пак велам, за посиромашите, бидејќи за сими нема потреба, ние имаме доволно пари да го стипендираме. Зборуваме за овие студенти кои што се посиромашни, кои што не можат да се запишат на факултет и факултетите државни да нема партиципација, а приватните факултети да се исчешлаат сите и повеќе од нив да се затворат, а и се разбира и државните да се води рачун, да се направат, да имаат устови за студентите. Значи, вие кога би биле на вас би го направиле овие мерки би ги презеле за да се подобри животот за студентите? Па би ги направиле овие мерки и се разбира други да имаат бесплатни книги, а не да бидат оценувани од професорите, купи ми скрипти, па ако сакаш тоа ќе можеш да поминиш од одредена група на професори или и така натаму. Значи за студентите треба, како што кажав, бесплатен превоз, стипендии 30.000 денари месечно, бесплатни домови. Ова го кажувам за студенти кои што имаат. Какви домови? Вајде не вакви какви што се сега. Се разбира, домови со сите услови. Ние имаме катастрофални домови. Гоце Дочев што функционира домо, во Карпош 4 што е подобар и тоа е цела приказна, да не зборувам за домов Битола, во Штипи, во други места, а кај што има домови. Значи да се подобрат тие услови и за студентите да им се овозможи, значи во тие училници, каде е лаборатории, каде што да имаат услови. Така. Кажете ми, дали сте правиле досега некакви анкети или може партиски мерења каде, во која единица вашата партија е најсилна и би можела да се надева на пратеник? Не знам, Имате ли сознание? немаме досе направено такви анкети во која е нашата единица најмоќна. Ние работиме во сите единици, гледаме да го запознаеме народот, кои сме ние, што сме, какви идеи имаме и нудиме се разбира решенија, а тоа ни е во овој момент најбитно. Нема да мислиме колку пратеници, бидејќи тоа е погрешно. Прво треба за нас да дознаат граѓаните дека постоиме, а доста граѓани знаат веќе, и да знаат нашите намери, програми, идеологија и зошто ние се бориме и што стварно нудиме за да ги решиме овие наши проблеми, а проблемите се огромни во Македонија за сите граѓани. Кажете ми, што мислите околу партиските, не би рекол вработувања, би го преформулирал ова, тоа е, например, партиски кадри. Нормално, секоја партија има партиски кадри, става, например, директор ваму,
Министер, каде вие имате најдобро решение? Во кој ресор? Ние имаме најдобро решение следното. Министрите можат да бидат бирани од партиите што ќе победат на избори. Све друго, од директори до све друго, повеќе не може партиски да бидат вработувани. Значи денес како, овие директорски места за ова партија, за овие луѓе ќе биде. Не, тоа е криминал. Тоа се вика политички криминални вработувања. Ние се трудиме во иднина, значи сите директорски места и други места и функции во комисии и така натаму, да не бидат овај се мои на ова партија, имаме толку пратеници, овие се ваши, толку пратеници, толку заслужувате. Не. Само министри, премиеро, председатело нормално се бира од народот, толку. Другото све да се смета криминал. Ти не можеш мене, бидејќи нашата партија победа, ме ставиш директор на јавно предпријатие на Скопје или Битола или на Комуналец. Извини, кој си ти? Тоа е фашизам, брат човече. Тоа е диктатура. Тоа си поставаш своји кадри, ставаш своји директори, после тие ќе вработуваат, се разбира, од твојата партија и своји луѓе од фамилија и така натаму. Па некои ќе бидат фатени со рачето во медот. Па сега Данела, градоначалничката, убаво каже за премиера Мицковски, за уште што не кажа нешто повеќе, дека тоа го правела, се скарала, бидејќи ги спречи да ги стават рачината во медо и Мицковски како премиер го интересира само едно нешто Данела кажа, а тоа се тендери. Она него го нарекува и шпицен градоначалник, но тоа нивна работа. Господин Јорго, ви благодарам многу што ми бевте денеска гостин и се надевам на некое наредно дружење повторно. Благодарам за поканата, секогаш сум достапен и би сакал да продолжиме да дискутираме за нашите проблеми и како да ги решиме и да ја спасиме Македонија, да креираме функционална и правна држава, каде што секој граѓанин ќе се чувствува добродојден и пожелен и секој граѓанин ќе може да напредува во животот, во професијата, спортот и со фамилијата. Нормално, добре дојден и во нашиот подкаст кога има за тоа потреба од јавноста. А на вас, драги мои, ви благодариме за тоа што не гледавте. Се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание и нормално дека треба да стиснете лайк, сабскрајб и да го споделите ова наше видео за да дојдеш до што повеќе луѓе. Се гледаме наредната емисија.